Граничниот премин Богородица е в зони на македонско-грчката граница по 18-дневната блокада на страна на грчките земјоделци е деблокиран. МВР соопштува дека е информирано од грчките гранични служби дека штрајкот на грчките земјоделци е во прекин и дека блокадата од трактори и механизација на Евзони е целосно отстранета. Патот е прооден за сите видови на сообраќај. Земјоделците ќе се одлучуваат за други мерки за изразување на нивниот револт, откако не им успеа преговорите со грчката влада. Поради штрајкот на грчките земјоделци, преминот Евзони беше целосно блокиран од 30 минатиот месец. Од граничните служби додаваат дека има мали задржувања на влез и за излез од државата, но се надеваат дека во текот на денот ќе се регулира со целосното отстранување на механизацијата од преминот. Денеска, покрај деблокадата на Евзони, грчките земјоделци ги повлекоа тракторите и од Промахон на границата со Бугарија, но се закануваат дека ќе организираат други форми на протести. Одлуката на земјоделците за повлекување на блокадата е донесена, откако завчера не го постигнаа договорот со владата во врска со барањата за намалување на даноците, за загарантирани откупни цени на земјоделските производи, за горива без акцизи и за задржување на неоданочениот приход.